На новинарско прашање докаде се активностите околу решавање на проблемот со дивонаселените станари во старата касарна и изградбата на нова населба заради дислоцирање на истите, градоначалникот Николчо Илиев со одговор. Тој соопшти дека за годинава се обезбедени 1/3 од средствата и дека во наредната година ќе бидат обезбедени и преостанатите. Еден од поголемите и горчливи проблеми на градот Кочани е жителите кои се сместени во така наречената касарна и кои навистина живеат во неподносливи услови и каде, како што повеќе пати сме споменали, дека тоа е извор на зараза за целиот град. Ние како локална самоуправа навистина навреме го воочивме проблемот и јакот проблемот е 20 години и се зафативме со конкретно да го решиме проблемот. Што направивме? Најдовме локација каде ќе изградиме кукички за сместување на жителите што се сместени во касарната, изработивме локална урбанистичка планска документација, ги добивме сите одобренија, направивме проект за изградба и проектот чекаше на обезбедување на средства. Најдовме на разбирање во владата, благодарност до владата што имаше слух за овој проблем и ни помогна, значи вкупно средства ни се потребни 23 милиона да го решиме овој горчив проблем. Значи за ова година бидејќи толку средства може да искористиме, ни се одобрени 7 милиона, додека 16 милиона ќе бидат влезени во редовна ставка во буџетот за следната година и очекувам дека овој проблем да го решиме што е можно побрзо, како што и впрочем замисливме и посакуваме сите заедно. Инаку ова прашање повеќе од 2 децении чекаше на соодветно решение и при тоа им создаваше сериозни проблеми како на самите станари кои овде живеат во ненормални услови, така и на соседите поради неповрзаноста со фекална канализација, немањето вода и санитарни јазли. Таквата состојба представува постојана потенцијална опасност од ширење на заразни болести.